Oh.
Svoje carstvo, sega i se pogaš i vo večni vekove. Amin. Blaženjejši arhijepiskop, okrijski makedonski Stefan, da ga spomene Gospod Bog vo sveto carstvo, postojano sega i se pogaš i vo večni vekovi. Amin. Arhijerejstvo tvoje, da ga spomene Gospod Bog u svojto carstvo, postojano se i se kogaš i vo večni vekovi. Svetoničkio, svetomonaškio, svetomodjakonskio i si od mirca koje da ga spomene Gospod Bog u svojto carstvo, postojano se i se kogaš i vo večni vekovi. Amin. Titorite, nastojatelite, ukrasitelite, služitelite, pejačite, posjetelite nove svet hram, da ги spomine Gospod Bog во sveto carstvo, postojano se ги sekoveš i vo večni vekovi. Amin. Vas, što stojite se, molite moj svet hram, svet pravoslavni hram, i svete pravoslavni ljudje, da ги spomine Gospod Bog во sveto carstvo, postojano se i sekuješ i do večni vekovi. Amen. Gospoda, odaj, Gospodi, Boški
razrešovanje na našite grevovi i pregrešenija prosim, Gospoda. Podaj, Gospode. Sve što je dobro i polezno za našite duši, mir vo sveto prosim, Gospoda. Podaj, Gospode. Ostana to vreme od naši od život, da go pomineme vo mir i pokajanije, prosim, Gospoda. Podaj, Gospode. Hristijanski kraj na naši od život, bezvoljene posrame miren. I da dademe dobar odgovor na strašni od Hristov sud, prosime. Podaj, Gospode. Spomnuvajte ja, presvetata, prečista, preblagoslovena, slavna mladičica naša, Bogorodica i Svetoga Deva Marija, sosite sveti i samite sebe, jedan drugi si od na život, na Hrista Boga da go predademe. Tebe, Gospodi, pomilu sa djetoga Tvoja, tebi donovim svim, sa koga si to poslovem, sa presvetio se, pagio ti život, pomilu Tvoj dron, Sine se pogašio svijete vekovi. Amin. I duho je Tvojemu. Da se sakam jedan sudrug, da su jedno mislije da ispoveda me. Uzaj. Yeah.
Vom vir celom, te se zdrav, da pojčem prazno, da govim,
Словото на Твоята истина. И се изявам. Ай да предспомни го, Господи, високо просвещение митрополита Тимотей, дарове на Твоите Свети Църкви в Мирце, честен, здрав, духовечен, правилно да ръководи со Словото на Твоята истина. И се изявам. Помни го, Господи, високо преосвещение от митрополитаж и мотеза, кои ги принесува овие чести дарови на Господа нашиот Бог, за здравје и спасение на нашиот народ и за сите. Како ги спомнавме сите свети, пак и пак оби да се помолиме на Господа. Господи помилуй. За принесени ви и осветени честни дарови да се помолиме на Господа. Господи помилуй. За човеколюбовиот Бог наш, кој ќе ги прими во својот свет на небесен и духовен жртвеник, како благопријетна духовна миризба да ни испрати Божествената благодат и дарот на Светиот Дух да се помолиме. Господи помилуй. За да се избавиме од секаква тага, гнев и опасност да се помолиме на Господа. Господи помилуй. Заштити не спаси, помилуй запази не со Твојата благодат. Господи помилуй. Совршен, свет мирен и безгрешен го просиме од Господа. Благодарен Господи. Ангел на мирот, верен раководител, чува на нашите души и тела, просиме од Господа. Благодарен Господи. Дошко и разрешување на нашите гревови и прегрешенија, просиме од Господа. Благодарен Господи. Се што е добро и полезно за нашите души, мир во светот, просиме он Господа. Подај, Господи. Останатото време од нашиот живот да го поминеме во мир и покаяние, просиме он Господа. Подај, Господи. Христијански крај на нашиот живот, безболен и посрамен мирен, и да дадеме добар одговор на страшниот Христов суд, просиме. Подај, Господи. Откако испросиме соединување во верата и заедница со Светиот Дух, самите себе, ден друг и си од наш живот, на Христа Бога да го предадеме. Отче наш, кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волята Твоја, како на небото, така и на земјата. Хлебот наш насущен дај ни денес, и прости ни долговите наши, како што ни прощаваме на нас долговите. Нашите глави да ги преклониме пред Господа.
Svetoga Otca i Sina i Svetoga Duha. Amen. Dragi brati i sestre, denska za vreme na Bogojavljenskoj Vodosvetki i Stupne zborovite na Sveti Jovan Bogoslov koji veli. Velik si Gospode, čudni se Tvojite dela, nijedan zbor ne je dovoljen da gi vospe Tvojite čudesa. Nema zborovi što bi možele da gi opišat njegovite čudesa, vidljivi i nevidljivi, во кои Бог се јавно преку создавањето на свете најчудесни светови. Неговото пак најголемо пројавување во човековиот лик, во човековото битие, во кое е собрано се тоа што он го создал со својата рака. Дури повеќе од тоа, во човековото битие се присутни божествените свойства и неговата воља, па затоа и велиме дека човекот е создаден по образот и подобие Божјо по слика и лика Божја. Може да се каже дека невидливиот Божји лик е земен и поставен во неговата видлива икона, односно во човекот. Човековото битие го содржи во себе сето тоа што е божествено, од двата света, духовниот и земниот, и во кое се јавува славата Божја. Има и многу нешта што творенијата Божји не може секогаш јасно да ги видат. Затоа Бог ги испрати своите пророци да помогнат Светиот Дух, за да ги откриват тие тајни подлабоки од оние што ги откривала Божјата твар со сето оно што е создадено во нив. Сите Божји пророци ги откривале тајните и загадките, објаснувајќи го тоа што било и што се случувало во нивното време и тоа што ќе се случи подоцна. Тоа го правиле не според својот разум и знаење и покрај тоа што тоа го поседувале туку во Божји дар. Помеѓу нив прво место зазема светиот голем пророк Мојсеј. Тој прв ја открил ја јавил големата тајна, сведочите дека во почетокот Бог ги создал небото и земјата, какви што виде тие дека Бог ги создал сите созданија. Бог го удостоил Мојсеја да ги прими десете Божји заповеди на гората Синај. Бог му дал на Мојсеј не само да ги познава законите што господарот со природа, што господари со природата, а кои Бог ги востановил туку да го познае и да го добие оној закон, тој е неопходен за човековото живење и неговото севкупно однесување овде на земјата, а содржано во 10 Божји заповеди, врз кои се темелат сите суштествени, здрави, човечки закони преку целата историја, па до денешен ден. Нема закон на земјата кој е посовршен од овој закон, што Бог го одредил на Мојсеја, а преку него и на избраниот израелски народ и на сите луѓе воопшто во светот. Покрај Мојсеј и другите пророци пророкувале и го најавувале доаѓањето на Господ Исус Христа на земјата. Овие надлабоки тајни биле откриени од старозаветните пророци, а кога се исполнило времето, самиот Бог дошол помеѓу нас и се вселил помеѓу нас преку Христовото раѓање. Така он постанал полнота на законот и пророците. Тој исполнил се што пророците пророкувале и се што се однесувало исполнило врз него и преку него и тоа многу подлабоко и повеличествено од секоја тајна од древноста па се до крајот на светот и векот. Затоа денеска свети Јован Крстител го крштева во реката Јордан, покажувајќи дека он е јагнето Божјо кој ги зема гревовите на сите луѓе и дека он е тој кој ќе крштева со Дух Свети. Затоа денеска на реката Јордан се крштева Господ Исус Христос од свети Јован Крстител, за кого се вели дека е најголем човек родено жена. Тој го потопува Господ Исус Христос во Јорданските води, а преку тоа нам ни покажува доколку сакаме да го следиме Господ Исус Христос и да го наследиме Царството Божјо, дека најпрво е потребно да се крстиме, а потоа да го следиме и неговото учење. Свети Јован Крстител да ни даде духа на сила, да се очистиме од сите гневни, нечистоти и гревови, па
да го примиме Господ Иса Христа во нашите срца и души, како вистински Христови следбеници сега и во сета вечност. Амин. Чести Cristo
Свети, пречисти, безсмъртни, небесни, животворни, страшни, Христови тайни, правостоейки достойно да му благодарим, Господа. Господи, Боже, помилуй. Боже, защити не спаси, помилуй, запази не со Твоята благодат. Господи, Боже, помилуй. Откато го изпросихме целият ден совършен, свет, мирен и безгрешен, самите себе, един друг и си от наш живот, на Христа Бога да го предадеме. Господи, Господи, се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Господи, Ти кој ги благословуваш оние што Те благословуваат и кој ги осветуваш тие што се надева на Тебе, спаси ги Твоите луѓе и благослови го Твоето наследство. Сочувај полнотата на Твојата црква, освети ги тие што ја сакаат убавината на Твојот дом. Ти прослави ги нив со Твојата божествена сила и не оставај ни нас што се надеваме на Тебе. Дарувај му мир на Твојот свет, на црквите Твои, на свештениците, на народот наш, на Христо, любивата војска и на сите Твои луѓе. Зашто давањето на секое добро и секој совршен дар од Озгора доаѓа од Тебе, Отецо на светлината,
И Тебе слава и благодарност и поклонение Ти вознесуваме на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во сите векови. Амин. Буди ја Господе, да Господе го подиње и добега. Буди ја Господе, да Господе го подиње и добега. Буди ја Господе, постојано сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Славни Христе Боже, на небо наша слава Те. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ние Христо и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Христа во преосвящен речи, Владико, Святи, благослови. Христос Бог, Господ благоизволи да се крсти во реката Јордан, одел наради нашето спасение, помолитва на неговата пречиста мајка и помолитва на сите свети да не помилуе да не спаси, како добар и човек кој луѓе. Амин. Молитвите на Свети Владика наш, Господ Исусе Христе, Боже наш, помилуйте. Амин. Благослови владико, благослови нашиот Бог, постојано сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Млад Господе нам молоди те. Oh,
Вели Господ со радост ке нацрпите вода од изворите на спасението и ке кажете по тој ден славете го Господа и призовете го неговото име, објавете на народите неговата слава, сетете се дека се вознесе неговото име. Пејте го името Господова зашто створи нешто големо, објавете го ова по целата земја. Радувајте се и веселете се вие што живеете на Сион, зашто среде него се вознесе светецот Израиле. Амен. Мир свет. И духа ми Твојему прокимен глас трети. Господе моја светлина и мој спасител, од кого ќе се боја. Господе сила на мојот живот, од кого ќе се плаша. Емудрост. Од првото послание на светиот апостол Павле до коринтијаните ќе се чита. Обнимаваме. Браќа, не сакам да не знаете, дека татковците наши сите беа под облак, и сите мина преку морето, и сите во Мојсеа се крстија во облакот и во морето, и сите јадеа иста духовна храна, и сите пиеја исто духовно пиење, оти пиеја од духовниот камен што идеше по ним. А каменот беше Христос. Мир ти. Алилуја, алилуја, алилуја. Христосу Богу и слушаме светото Евангелие. Мир свет. Је духови Твојему. Марко. Ќе се чита светото Евангелие. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Во оно време дојде Исус од Назарет Галилејски се крсти од Јована во Јордан и кога излегуваше од водата и веднаш виде како се отварат небесата и духот овидна гулав како слегува над него и се чу глас од небесата «Ти си мојот возлюбен син, кој е по мојата волја».
Слава Тебе, Господи, слава Тебе! О мир, да се помолиме на Господа! Господи, помилуй! Святотовие Боги, со силата действует и святованието на святотовие. Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, Славна владичица наша, Богородица и секогаш Дева Марија, со сите свети и самите себе, еден друг и си од наш живот на Христа Бога да го предадеме. Еве, Господи! Си Господи, чудесе Твоите дела, ниден збор не е доволен, да ги воспе Твоите чудеса. Амин! Си Господи, чудесе Твоите дела, ниден збор не е доволен, да ги воспе Твоите чудеса. Амин! Вели си Господи, чуди се Твоите дела, ниден збор не е доволен, да ги воспе Твоите чудеса. Амин! Сам Ти, човеколюбче цару, дойди сега, преку слегувањето на Твојот свет дух и освети ова вода. Амин! Сам Ти, човеколюб цару, дойди сега, преку слегувањето на Твојот свет дух и освети ова вода. Амин! Сам Ти, човеколюб цару, дойди сега, преку слегувањето на Твојот свет дух и освети ова вода. Амин! Сами сега влади, ко освети ова вода со Твојот свет дух. Амин! Сами сега влади, ко освети ова вода со Твојот свет дух. Амин! Сами сега влади, ко освети ова вода со Твојот свет дух. Амин! Мир си е! Мир Господи Твојему! Господа. Тебе, Господи. Наклони го, Господи, Твоето е благослушаните, кои си благоволил да се крстиш в Јордан и си ги благословил водите. Благослови не сите нас, кои со наведнати глави означуваме сика на покорност и достојне преку причествувањето таа вода, да се исполниме со Твоје осветување, тоа да ни биде, Господи, за здравје на душата и телото, зашто Ти си нашето осветување, Тебе Ти вознесуваме слава, благодарност и поклонение. Со Твојот безпочетено Ти си пресветиот и животворен Твој дух, сега и секога, живо вечни векови. Амин. Тој је крестајуќи святе ми, Господи, тој иќе скоре јави ся поклонение. Родите небо глас, идете ославаше Тебе, возљубена год ја, Сина именуја. И ту видње голубиње, извесоваше словесе утврждение, јавлеја Христе Боже, и мир просреће и славате. Svako preosvještene i živladimo sjati blagoslovi. Hristos, blago izgledi da se krsti odjelano, koreka da je orda robinarsko spasenje.
по молитва на Неговата Пречиста Майка и по молитва на всите свети да не помилу и да не спаси, како добар и човеку люби. Амин. По молитвите на Светиот Владика наш, Господ Исусе Христе, Боже наш, помилуй не. Амин. Ja, Hriste Bože,
и мир просвещей става. Thank you.
Trojice le poglasi, deta slova še tebe,
Дайте една заедничка да направим, застанете. Драги брати и сестри, Денес са стъпи за православно църква, на това уедове и долинското и празно. Кръщевание да на нашия спас Пасите, пострада на Св. Йоан Кръстител, царенката Йорда. Прекутвани покарва и на всеки нас, ако са като да бъдете вярия, православни бедни, нема и вие, и ние, и ние, и ние, Возлюблена Господня, Сына Имену Я, и любите голубине, и Христос Слове се утвърждение. Yeah.
Ќе направите, не можам да вестам. Нека до Крстов, само ќе набрам. Ајде, ој, Јордан, уж кричају ќу си на тебе, Господи, Троиче скорија ми ся поклонение. Родителе во вас, свидете смо ваше тегле, под јубена дозјасира и велуја, и духу Јегови, изве смо ваше слове се утврдение. Javljaj se Hriste Bože i vidno se šte i slava tebe. Nikola, Nikola je kima. Dalje mi je samo na poslovice da dam. Na zdravica. Nikola od obi dobrati krstoto mi ne ozvara. Jakimovski Nikola. Da mi je za mnog godini. Zdravije, sreća, ljubav na sinje. Здравје за да видиме здрави како дрен, да ги живеме благодетите на живот. Амин. Среќа за да видиме среќа за тоа што го имаме, многу да ни е. Радост, среќа со радост, све е по-во и по весело. Браво! Оче, сврти се навака сам, оче. Ајде, дебел ми е врато. Чија ми е така. Да, ти кај ми се сега. Да, тука ми ќе да правим. А чека, ловце до се скарши, а? Така да. Ловцето е изваден, не. Ловце до се скарши. Чекај. Чекај да се наместам. Чекај да се наместам, зете. Ај застани до дедово учена да направите, не направиме заедно. Доле, дика горе. Браво. Сега ќе направиш и со општина уште една, само чекај да застанам. Дивачи, дај да го бациме кога може. Веќе чекај. Ајде, ќе ти кажам. Ајде, ќе ти патрулирам. Чекај, дојде. Да ви поможам. Чекај, дојде. Ајде. Ево, ево, чекај. Тобе! Ајде. Чекај.
Čekaj se, voljo nam izplikaj se. Dimitar? Dimitar, slikaj. Ko nas na kraju od opštine? Hrvača, mi treba pomoći. Opštine, mi treba pomoći. Skola, daj nego baci krsto, vedete ovo. Nego baci krsto, neki bak. Ovo je za tebe, nego baci krsto. Vidite, sve poneka, samo poneka. Ali sve, resko kove. Ajde se, brate. Ajde. Ujdi, ajde. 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 Čekaj od ova, šta ima za davaj? Imam za davaj. Ajde. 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 Problema. Ma mi dai da se pomoci. Ajde, pa. Napravi nešto. Tu kama za stani. Ma pacijent. Pa ja kvar, pa. Da se da se gostiti mi. Pa da se tu ga stani, zastani, stoj. Bravo, jaki na krsto go pati jakim odrasino. Abe, ne kaže da kasi odrasino. Priče tivko. Sa šepteň, ja? Bravo, be, Batista. Ovo je nekto. Ajde. Pomoci, Hvala da opraša detalje na mene. Hvala da je da imamo.
se tot nu se hrăni de fapt. Prufă. Se cotitește o secundă pe la nebunii. Thank you.
za nijansa verski i turistički potencijal. Ne da kako nemamo, ali smo se povrstani sa ovim što se u Makedoniji od ostanati na gradu, a imamo mladi povrstani. Hey, Damiana! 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 Hey, Damiana!